се евидентирани од страна на нашиот правен тим, која собира целокупната документација од теренот, пред да ги процесуира до надлежните државни институции. Она што е позитивно е што на денот незборите не беа забележени поголеми физички инциденти и насилство на гласачките места. Очекуваме масовниот одзив да се одрази на избориот резултат, кој треба да биде своевидна заверка на опозицијското расположение во државата. Доколку одзивот е на вистина резултат на војата на граѓаните, тоа што е најдобриот одговор за сите изборни манипулации што се правеа. Конечно, ги охрабруваме изборните органи да постапуваат исклучиво согласно уставот и законите до целосно окончување на процесот.